Улични борби се водат во центарот на Харков, откако руските војници влегоа во вториот поголеми на град во Украина, потврдија локалните власти. Жителите на источниот град се повикани да останат во засолништата и да не патуваат никаде. Во овој град се заглавени и македонски државјани кои не може да се евакуираат. Пофалба за успехот на руските војници стигна лично од Путин. Ви не раз на деле доказывали, што готови во любых сложнейших условиях действовать максимально эффективно. Четко и грамотно решать самые трудные и ответственные задачи. И всегда с честью выполняете воинский долг по защите родной страны и наших граждан, по обеспечению национальных интересов России. Економските санкции и изјавите од НАТО за Путин се агресивни и затоа нареди руските сили со нуклеарно оружје да го подигнат степенот на готовност. Штетата која ја направи руската војска врз украинските градови е толку сериозна што луѓето ќе мора да живеат во услови кои не се видени од Втората светска војна. Украина поднесе тужба против Русија во Меѓународниот суд во Хаг, а бара и да и се одземе правото на глас во Советот за безбедност во Обединетите нации. Председателот Зеленски повика на странски доброволци кои би се приклучиле на битката против Русија, чии воени акции рече дека се граничат со геноцид. Минувшая ноќ в Украине была жестокой. Снова обстрелы, снова бомбардировка жилых кварталов, гражданской инфраструктуры. Нет ни одного на сегодня объекта в стране, который оккупанты не считали бы для себя допустимой целью. Они воюют против всех. Они воюют против всего живого. Против детских садиков, против жилых домов и даже против машин скорой помощи. Они применяют реактивную артиллерию, ракеты против целых городских районов, в которых нет и никогда не было никакой военной инфраструктуры. Киев се уште пружа сериозен отпор против руската војска. Сепак, борбите се водеа на периферијата каде беше ракетирана и детската онколошка болница Окматит. Загина 6-годишно момче, кое е и најмладата жртва во руската инвазија. Во болницата се ранети 20 тинејџери и тројца возрастни. Огромна експлозија го осветли небото над главниот украински град во текот на ноќта. Запален беше магазинот за нафта во градот Василков на околу 20 километри јужно од Киев. Утринава во Киев е мирно. Се уште трае полицискиот час и граѓаните не смеат да излегуваат на улиците до утре. И четвртата ноќ ја минаа во подземната железница, која веќе е претворена во една голема заедница каде сите си помагаат. Пријатели им станаа и стаорците, а луѓето се обидуваат да останат позитивни. It's really good atmosphere because it's really very, very warm people, so close to each other because we help each other. На дневните глави украинската војска дава силен и храбар отпор. Луѓето знаат дека следуваат темни денови, но веруваат дека оваа нереалност кратко ќе трае. Се уште не може независно да се потврдат бројките за убиени војници и цивили од двете страни, но според Обединетите нации за 4 дена во Украина загинале 64 цивили.